се обидува ли власта балансот предизборно во Државната изборна комисија од 4-3 во корист на владата да го надгради со плюс еден член од нивната коалиција? Кому му припаѓа столчето на Кренар Лога, кој што стана министер откако Армен Таравари влезе во владата? Е прашањето околу кое се води битката меѓу опозицијскиот фронт во Албанскиот блок, но и третиот партнер на Илинденска број 2. Во четврток на Собраниската седница по барање на претениците на БС и Алтернатива на дневен ред е одлуката да се распиша оглас за празното место во Државната изборна комисија. За како што велат претениците да не остане комисијата нецелосна предизборно. Според предлагачите, законот е јасен и тоа место им припаѓа ним, како единствена опозиција во албанскиот блок. Претеникот на БЕСА, Фадил Зендели, со порека до власта, доколку на сила се обиде да го поремети балансот, ќе покаже, како што вели, дека и за изборите не им се чисти намерите. Едноставно, ако така настапате, условно кажено, тоа само ќе биде само зголемување на тензии, непотребни тензии политички и една порака, лоша порака до гласачите, лоша порака за демократските процеси во земјата, дека власта се спрема за да манипулира на наредните избори. Од друга страна, пак од Алијанса за албанците, тврдат дека местото е нивно. Велат дека според изборниот законник се гледа состојбата каква била на изборите, а според тоа тие се четвртата партија. Актуелниот министер за правда, кој што беше член на ДИК, пред влезот на Алијанса за албанците во владата, за телевизија 24 потврдува дека тие не се откажуваат од како што вели своето место. Алијанса за албанците ќе има свој кандидат и најверојатно член на ДИК, бидејќи БЕСА веќе направи таков преседан. Изјави за телевизија 24 министерот за правда Кренар Лога. Коалицијските партнери на Таравари па Ковачевски и Ахмети. Без став, дали ќе му дадат подршка во ДИК? Иако според неофицијалните информации, власта да има човек плюс им одговара. Собраниският спикер Талат Джафири пак на последниот брифинг со новинарите се огради од тоа кој треба да седне во ДИК и прстот го впери во самата комисија. Оттаму пак за телевизија 24 вела дека тие се избрани од собранието, иако нешто не им е јасно на претениците да си побараат автентично толкување.